slušati škola. Studentska danaselba Votetovo nema ulično osvetljavanje. Студентите, но и жителите од околните населби велат дека во текот на ноќта имаат проблем поради недостаток на осветлување. Тие најмногу се загрижени за своите деца кои навечер се враќаат од училиште. Навечер е темно, а тука нема светло. Децата не може да минуваат ноќе. Воопшто нема светло. Струјата ја плаќаме, а светло нема. Децата одат на училиште и не може да се вратат сами во 8 или 9 часот. Трета скина. Нема светло, многу е темно, децата паѓаат бидејќи нема светло. И сега што да правиме ние? Тешко е, голем проблем е што децата се враќаат од училиште, нема светло. Луѓето одат во џамија, во темница. Не можеме да излеземе надвор, ниту до продавница да отидеме. И студентите се жалат, посебно оние кои се од други места престојуваат во оваа населба. Јовеш му покрај студента, бе. Не само на мене, туку на сите студенти кои сме тука ни пречи. Ние не излегуваме само наутро, туку и навечер. Кога излегуваме навечер имаме проблем, затоа што може тука да има некое куче или пак може да ни се случи нешто лошо. Од друга страна, шефот за урбанизам во Општина Тетово, Неджати Зулбехари, вети дека за два месеци ќе се среди се. Според него, идниот месец ќе се отвори тендер и за кратко време овој проблем ќе се реши. За среќа вчера ни пристигна согласност со Советот за јавни набавки. За два месеци, односно на почетокот од идниот месец, ќе отвориме тендер во согласност со сите законски процедури. Инаку во оваа населба се наоѓа Тетовскиот универзитет, основното училиште Кирил и Методи, како и џамијата Ринија. Ова е мултиетничка населба и има голем број на жители.